Почитувани слушатели на Македонското радио Македонски глас, добро утро, добар ден. Се надеваме дека во следниот час ќе успееме да го задржиме вашето внимание со нашиот музички избор. Оваа емисија е под покровителство на нашата Македонска православна црква, Раѓање на Пресвета Богородица. Денеска ќе започнеме со излагањето на нашиот протоиерей ставрофор, Синиша Ристовски. Во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Драги браќа и сестри, драги слушатели на нашето црковно радио Македонски глас, добро утро. Еве денеска нашата света православна црква на 25 декември го прославува големиот празник посветен на светиот чудотворец епископ Тримифунски свети Спиридон. Неговото место на раѓање и на службата на овој славен светител е островот Кипар. Роден е од прости родители, земјоделци, а и самиот беше, а и остана прост и смирен човек. Се до неговата смрт. Во младоста се оженил и имал деца, а кога умрела жена му, тој сиот се предал на службата на Бога. Заради неговото особено благочестие бил избран за епископ на градот Тримифунт. Но тој, како епископ, не го измени својот прост начин на живење околу својата стока и обработката на земјата се трудеше самиот лично. За себе многу малку употребуваше од стекнатото, поголемиот дел им го раздаваше на бедните луѓе и сиромасите. Со Божја сила покажа големи чуда, низведе дошт во време на суша, го запре текот на реката, воскрес на неколку мртовци, го исцели царот Констан со тешката болест, го виде и ги слушна ангелите Божи, продзираше во тајните на човечките срца, многумина обрати во вистинската вера. Учествуваше на првиот селенски собор во Никеја и со своето просто, но јасно исповедање на верата, како и со многобројните моќни чуда, што ги изврши голем број еретици, ги врати во православието. Беше облечен толку просто, што кога еднаш поканет од царот сакаше да влезе во царскиот дворец, војникот мислеќи дека е некој просјак мудри шлаканица. Кроткиот и незлоблив Спиридон му го заврти и другиот образ. Откако го прослави Бога со многобројни чуда, и на многумина им покористи поединечно, а и на целата Божја црква се упокои во Господа во 348 година. Неговите чудотворни мошти сега се на островот Крв, во кој што и денес го прославуваат Бога со многобројните чуда. Исто така, драги браќи и сестри, кога се разговарало за Светата Тројца, светиот Свети Спиридон, некогаш е насликан на иконата како држи една цигла во раце. Се вели, тој сакал на еретиците да им ја објасни Светата Тројца, дека Светата Тројца е Бог во три лица. И така ја зел циглата, се вели од циглата излегло оган, а надолу потекло вода, а во неговите раце бил песокот од самата цигла. Тоа значи дека на тој начин се пресликува Светата Тројца, три во едно. Овој голем светител, драги браќи и сестри, исто така и заштитник на занечиите и на сите оние кои што се бават нели со занечиство, како заштитник и закрилник. А исто така и сите оние што го носат името на Свети Спиридон и го чекаат како кучна слава, нека им е честит именденот и славата. Правило на вера се вели во неговиот тропар и пример на кротост и учител на воздржението се покажа пред твоето стадо вистината на твоите дела. Поради тоа со смирение си ја придобил возвишеността со сиромаштво, богатството. Оче Спиридоне, моли го Христа Бога да ги спаси нашите души. Заради тоа, драги браќи и сестри, Бог со неговата
Љубов го прославил да биде голем и избран светител и човек кој што навистина бил пратен од Бога да го води напред стадото во местото каде што му било одреден. По молитвите на светиот Свети Спиридон Мирликиски, Свети Спиридон Чудотворец и Тримифунски, Господ нека ни дарува на сите телесно здравје и духовно спасение, мир и слога сега и секогаш и во сите векови. Амин. Драги браќи и сестри, повелете и утре на Света Божествена литургија, а нели оваа недела ќе завршиме со оваа година, па така во сабота следната го започнуваме новото лето Господово 2022. Нека Господ Бог ни донесе многу радости, нека Господ Бог ја очисти, го очисти овој вирус кој што навистина е по целиот свет како пандемија, да можеме сите заедно и слободно и да го прославуваме Бога, а и преку тоа да се собираме и преку тие собери да искажуваме љубовта едни со други. Нека е честито новото 2022 лето Господово. Бог со сите вас секогаш да ве чува, да ве пази и да ви дава напредок во вашите семејства и фамилии сега, секогаш и во сите векови. Амин. Crno što nema, sve što ima, sudbo ti mi zema. Zašto toku daleku me prati, da li rodna zemlja ke me vratiš? Da si vidam, braća, sestri, tatko, da li mi se živi? Daleku od tugina život otli teče, a za zemlja rodena srce vome teče. Zemlja stara, ne se odi, sreća ne se vara. Nema tamo sonce da te gre, nema komu pesna da se pe. Maka da si skratiš, samo rodna zemlja da se vratiš. Daleku od tugina život otli teče, a za zemlja rodena srce vome peče. Tugina
Покрај веќе познатите тулумби, баклави и разни други слаткарски производи и секако највкусниот бурек во Америка, во Атко сега можете да се снабдите со разновидни вина од Македонија, од познатите винарии и Бовин и Тиквеш. Во Атко секој ден има свежо печено јагнешко, а за викендите и прасечко печење на паунд. За вашите семејни прослави и други прилики можете се да порачате на телефон 586-739-6690. Врвна услуга и директна достава на нивните специалитети до вашите домови. Вредните собственици на Атко со задоволство ќе ве услужат. Атко се наоѓа на 21-та милја и Хейс. Повелете во Атко.
семействата на Вуджек и Калкатера им служат на народот на Детроит веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586 826 8550 или пак во канцелариите на Шелби Тауншип на 586 677 4000. Памтиш ли, Либе, Тодоро Галабе, памтиш ли, Либе, Тодоро? Кога си бевме малешки галабе, кога се двајца љубевме? Кога си бевме малешки галабе, кога се двајца љубевме? Кога си бевме малечки галабе, кога се двајца љубевме? Од чичовото градиче галабе, под едно дрво масличе. Од чичовото градиче галабе, под едно дрво масличе. Високо, девојче тако, високо, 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 високо. Не оди ситно пред мене, не оди ситно пред мене, сад мене, пред мене, сад мене.
kriješ, tako vaš, srce ne si otvoraš. Nešto kriješ, tako vaš, srce ne si otvoraš. Mome što si zaljubiv, za drug mi je veteno. Mome što si zaljubiv, za drug mi je veteno. Ah, mori majko, ne znaješ, srce mi je skršeno. Majka i ne jadava, siroma sum za neja. Majka i ne jadava, siroma sum za neja. Prodavnica koja je ima liderskata pozicija vo proizvodstvo, distribucija i prodažba na domaćni proizvodi. Osnovna dejnost na Maxis Deli je prodažba na sekojdnevno pečen taze burek, kolači i torti, kako i taze pečen led. Site vaše naročki plasirajte ih na telefon 586 978 1121. Vo Maxis Deli možete da se snabdite su razni vidovi kafe, sirenja, kaškaval, suvomesnati proizvodi, maslinki, turšija, ajvar, lutenica, kako i su domašni i stranski, alkoholni i bezalkoholni pijaloci. Isto tako, Maxis Deli gi prodava svojte privatni zaštitni znaci, Maxis Meats, Gradina i Sonce. Maxis Deli se nalazi na 4160 15. milja vo Sterling Heights, jedan blok istočno od Rajan. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер, и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Maxis Deli. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме. Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586 997 3838 во Менджук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Thank you.
Odi zvezdo, odi zvezdo, senko moja, odi negde zgasni, skri se negde zvezdo moja, odi tamo zaspi. Odi zvezdo, senko moja, odi negde zgasni, skri se negde zvezdo moja, odi tamo. Nema kaj da begam, temnej tamo zvezdo moja, srce vome stega, zemni zimo, ladna zimo, nema kaj da begam. Tebe blaze tebe zvezdo moja, ti si imaš nebo, blaze tebe zimo ladna, si go imaš snego, a pak mene zvezdo moja, što ke mi je život, i to što go ima v zvezdo, i go dado si od.
zemlji zimo, ladna zimo, nema hajda bega. Temne i tamu zvezdo moja, srce vome stega. Zemlji zimo, ladna zimo, nema hajda bega. Tebe blaze tebe zvezdo moja, ti si imaš nebo. Blaze tebe zimo ladna, si go imaš snego. A pak mene zvezdo moja, što ke mi je život, i to što go ima v zvezdo, i go dado psio. Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантираат дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнис како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586-731-3367 или пак посетете ги на 50551 Van Dyke во Shelby Township. Da ja pu-
Guardian Angel вие представуваат нивната православна градина каде се почитуваат православните традиции и ритуали. Сите гробови се свртени кон исток, а има голем простор за семействата и фамилијата и кандила се дозволени преку целата година. Гробиштата Guardian Angel се лоцирани на само неколку минути од центарот на Рочестер. Придружете им се на вашите парохијани и посетете ги гробиштата Guardian Angel каде детално ќе ве запознаат со рекламните цени кои се во тек до крајот на оваа година. За сите детални информации и состанок лично со вас, јавете се на 800-275-9574 во Guardian Angel Cemetery. Žito to More moj ve oči tvoji neka bida someligo žito to Thank you.
tečeš i nosiš ta žensko men. Kaj si ti je sini oči, Bog na srce mi se toči. Kaj si ti je sini oči, Bog na srce mi se toči. Čudna žena beše vera, seka i ne apart me tera. Mirna reko, taka je, moj od života je. Čudna žena beše vera, seka i ne apart me tera. Mirna reko, taka je, moj od života je. I gala mi beli gleda. Mirna reko, kaži mi, kaj ti nosiš ti jedni. Mirna reko, kaži mi, kaj ti nosiš ti jedni. Čudna žena beše vera, seka i ne apak me tera. Mirna reko, taka je, moj od života je. Čudna žena beše vera, seka i ne apak me tera. Mirna reko, taka je, moj od života je. Thank you.
Na
Prašali tinke, majka ti džanu. Prašali tinke, majka ti, da li će te dade za mene džanom. Za mene gdje ja bekrija, da li će te dade za mene džanom. Za mene gdje ja bekrija.
hvatam ušte poveke, zaludni se pesmi ovoj čas, nema srce uteha za nas. Si te vela, vreme reši se, a ja shvatam ušte poveke, zaludni se pesni ovoj čas.